Со оро и песна, со молитва пред иконата на сесловенските просветители, браќата Свети Кирил и Методи, денеска граѓаните од штипската населба Баби го одбележаа нивниот ден. Па овој ден, да ви кажам, за нас е свечен ден. Името си го носи нашата црква Свети Кирил и Методи. Како што гледате, денеска ни е многу весело. Ние како црковен одбор веќе ова е пета година по ред како организираме. Двегодишната пандемија не остави лузна во надежта црквата посветена ним, а се гради без малку 24 години, да добие во годините што доаѓаат свој завршеток. За сега на сметка имаме околу 150.000 денари и рачунаме на денешни ден на Свети Кирил и Методи да пристигнат још 150.000 денари, да почне и главната купола завршно. Да ја завршиме, да даде Господ до годин да биде покривено. Граѓаните се едногласни во оценката. Божи дом е повеќе од потребен во населбата Баби. Како не е потребно? Посебно па ние постарите и младите веќе се обрнаа да одат. Супер е, супер е. Треба му. Треба му, треба. Супер, одлично е, зашо да не, те дојдеме до тука, пошетаме се малку. Треба црква, а? Е, па треба себе, до сега требаше да ја направат. Прае се многу години. Е, па сега, што е тоа е? Од народ за народ. Да се направи, сакаме да се јаве на владиката, владиката да ни помогне малку. Свештеникот Добрица Јанев од Бреголничката епархија за телевизија Стар потсетува кои се светите браќа Кирил и Методи. Овие свети браќа, родени во Солун, на барање на моравскиот кнез Ростислав, пошле во мисија да ги образуваат и научат сите словенски родови, па така светите браќа Кирил и Методи, составувајќи ја првата словенска азбука, ги покажале патот на светлината кон Бога и кон Царството Небесно на словенските народи, и затоа и до ден денес ги прославуваме како сесловенски просветители и учители. Една од другите приголеми придобивки на сесловенските просветители е фактот што тие успеале да го убедат папата дека Божјата реч не треба само да се приповеда на дотогаш востановените старогрчки, еврејски и латински. Но секој народ треба да го проповеда Божјото слово на својот јазик и на своето писмо.